Па гласањето или изборите се врв на демократијата. Најважниот ден кога граѓаните го кажуваат своето мислење и одлучуваат за својата иднина, одлучуваат за тоа каков живот ќе имаат. Нема поважен ден од тој, нема поважен ден за граѓаните, затоа што тогаш нивниот глас е најсилен. Тоа е денот кога граѓаните го демонстрираат својот суверенитет и денот кога одлучуваат каков живот ќе имаат, како ќе живеат нивните деца, како ќе живеат нивните семејства, во кој правец ќе се развива иднината на државата. Па демократијата е, како велат, не е совршена, но нема посовршен модел кој што ги претставува граѓаните и систем во кој што граѓаните може да ги остварат своите права и своите потреби. Нема поважно од демократијата. Демократијата е нешто кое што не може да се замени со ниту еден друг систем. Демократијата е глас на граѓаните, така граѓаните учествуваат во власта, така граѓаните го остваруваат својот суверенитет. Затоа е мощне важно да живееме во демократија, да живееме во слободна земја, да имаме слободни и фер избори. Би сакал земјава по 10 години да биде полноправна членка на Европската Унија, би сакал земјава да се развива, да има подобри услови за работа, подобри услови за живеачка за сите граѓани. Тоа може да се оствари само ако сите ние учествуваме во демократските процеси. Излези и гласај. Биди вистински суверен, вистински сопственик на својата држава. Не дозволувај некој друг да носи одлуки во твое име. Биди тој што одлучува за својата иднина, биди тој што одлучува за иднината на своето семејство, за иднината на земјата. Без гласање нема демократија. Без гласање нема подобра иднина.